Фотографии со ликот на Тито придружени со македонски знамења, но југословенски, како и песни во кои се опева борбата против фашистичкиот окупатор во Втората светска војна. Денес можеше да се види и слушне во караванот од возила што прошетаа низ Кочанските улици. Сдружението на граѓани Јосип Броз Тито од Кочани и годинава го прослави Денот на Републиката. Во Јајце тогаш беше одржано второто заседание на АВНОЙ, кај што беа донесени најважните одлуки со кои што беше втемелена идната југословенска држава. Тие одлуки понатаму послужија за да се створат, за да се створи југословенската држава во која сите републики и сите народи беа равноправни и во која слободата беше на високо ниво. Како што пренесуваат и се сеќаваат по возрастните генерации, во времето на Тито материјалниот статус не бил важен, а луѓето се ценеле според карактерните особини. Не биле ретки приказните за луѓето кои од работници стигнувале до директори на работни организации. Саботите и неделите биле неработни, а за годишните одмори главно се одело во работничките одморалишта, а можело да се плаќа и на рати. Меѓутоа, ова сега се само сеќавања на едно поминато време. 29. ноември представува значаен датум од историјата на поранешната заедничка држава на народите од Балканот. Црвениот југословенски пасош кој не познавал граници е еден од југословенските митови за кој најмногу жалат повозрасните.